78 пати бев денес да гласам. И секој пат гласав за СДС. Излезе џабе сум гласал. Се изнамачив. Кој шо праеше денес, отиди гласај, врати се дома. Пивни една ракија, фрли две ракии, оди ти пак на гласање, па гласај, па дојди уште две ракии, па отидов да гласам. 78 пати. Дрво се направив. На гликоза ме носеа прееска и отварам очи после инфузијата и викам: „СДС победи!“ Таа сестрата ми вика: „Не, дечко, ама слободно сега можеш да доживееш инфаркт, ја ќе те спасувам, вештачко дишење, тоа, масажа на срце.“ И пак сум се изгубил кога ми го кажа резултатот. Ве скинаа ко свиња кеса овие ВМРОвци. Ја од денес мењам вера, мењам религија. Сега сум ВМРОвска вера. Од денес натака. Не се ни бањам. Од денеска моево тело ремек дело туш нема да види. Ни туш, ни сапун, шампон. Уствари, шо ќе ми шампон? На оваа бујна коса. Нека зарасне малце, нека се разбушеви, нека се утутка цела. Ја што се заебав, се заебам. Никогаш во Македонија не е касно да смениш вера. Ова е партија. Па и вера, уште партијата е вера, верата е партија кај нас. Абе, таратајка бе направи. Абе, Струмица 1 према 2 за ВМРО-ДПМНЕ. Тамо не знам кај беше 1 према 7, 1 према 6, 1 према 3 аеродром. Многу лошо тепаат ВМРОвци, бе. Многу го имаат тоа од времето, тоа терористичкото у нив им тече у крв, кога тепаат, тепаат јако. Милост да се немало. И што излезе на крај? Џабе цела негативна кампања од левици, од СДС кон ВМРО. Џабе све. Џабе се трошевте, многу сила изгубивте. Поубаво да им се посветевте на сопругите дома, на ова, на она, на други некои работи. Да ширевте љубов наместо омраза кон ВМРО-ДПМНЕ. И сега ВМРО си ве направи лом, сега ќе видиме до 12, тоа може ќе се удвостручи, утростручи таа победата. Него да ве прашам, ВМРОвци, може ли ја вечерва после 12 да излезам со вас, ќе ме пуштите на площад да пеам „Цела Македонија, ВМРОвски град, ВМРОвски град“? А, не, ако не ме пуштате, нема да дојдам, пошто 78 пати денес бев за СДС да гласам. Ја си признавам, ја кај мене нема заебанци. Него ај така да се очекаме прво, да не збориме пред време. Од кај знаеш, може пресврт сега судиска допуна, судиско време, нешто, некое чудо ќе се деси, ово, оно. Зашто да ги отпишуваме пред време СДС, нели? Многу се јаки. Џабе им збориш на тие говеда, од кои изгубија прошлите парламентарни, џабе им кажуев секој втори ден, секој ден. Абе, за јота не се сменивте, очекуете дека нешто ќе се случи, ви се случи уште еден потоп. Ништо, сега со кука ќе ве вадиме. Тоест, нема за, ја да сум не ве ни вадам ни со кука. Ама, еве, ВМРОвци, знаеш, од кога ќе ти истепаат добро, после милосливи стануваат и може да ве излечат само со кука до обала, колку да онака. Ко пастрмчина, вака на суво, кога ќе почнете со тие опавчињата. Е, па толку, ај се слушаме сега да не ве тупам, значи не е уште крај, мада крајот не е сјаен. Мислам за СДС. А ВМРО, вие ВМРО, бе, не се бањам. Од вечерва ја не се бањам. Сапун неќам да видам. Неќам да знам дека постои збор сапун во македонскиот речник. Се гледаме после, јавувајте за нови информации, бустајте ме со нови информации, држете ме, а, џабе гласав, кој ме те, 78 мајки да ми ебете, кој ме натера да идам 78 пати да гласам за СДС. Ајде, чао. Црн јас, црна судбина.